над Македонија се раѓа. Универзитетот Гоце Делчев прослави 9 години од основањето. Од почетокот до денес, оваа високообразовна институција ги оправда сите скептични мислења околу нејзиното отворање. Во последните неколку години се карактеризира како еден од универзитетите кој што воведува континуирано иновативни наставно-научни програми, отвара нови катедри кои што се од исклучително значење, што е уште поинтересно, се единствени во Република Македонија. Сметаме дека таквиот начин на движење и развој на овој универзитет може да придонесе само за уште поголемо ниво на квалитет на високото образование во Република Македонија. Освен квалитетно образование, во иднина управата на универзитетот размислува и за посериозни инфраструктурни инвестиции. Имаме идеи да овој универзитет прерасне во една исклучително модерна установа со изграден еден огромен кампус во рамките на Штип, кој би ги обединил сите факултети кои се наоѓаат во Штип, со една модерна инфраструктура, модерни сервиси за студентите, модерно сместување на студентите, модерни ресторани за студентите, сето она што претставува исчекор, квалитетен исчекор во 21-виот век. На прославата од деветгодишнината од отварањето, УГД ги промовираше и најдобрите дипломирани студенти. Дипломирав на Факултетот за медицински науки, општа медицина, со просек 9,93. И секако ова е еден голем поттик за нас, значи, како дипломирани студенти во иднина за уште поголема работа и за уште поголеми успеси. Плановите, значи, секако во иднина специјализација, магистратура, докторати. Дипломирав со просек 9,90 на Филолошки факултет, одсек англиски јазик и книжевност. Перспективата ја гледам во некој од нашите средни или основни училишта, па здравје понатаму можеби и на универзитетот. Своја промоција денес имаше и професорот Јерг Елзенбач за почесен професор во оваа установа. In the future we have qualified expert for the industry. And therefore Во иднина ние ќе квалификуваме експерти за индустријата, академската заедница ќе учи од практична работа, а практичарите ќе учат од науката. Ние го правиме тоа затоа што го поддржуваме начинот на образование овде на Универзитетот во Штип, додека правилниот начин на учење ќе биде вклучен во идните наставни програми. Elements of the study will be considered in the future qualification program. Одбележувањето на деветиот роден ден, УГД го започна вчера со промоција на четворица нови доктори на науки и најновиот каталог на изданија.